Имавме американската амбасадорка и јас состанок со потсекретарот на Соединетите Американски Држави за борба против тероризам и перење пари, на кој што разговаравме во однос на теми поврзани со надлежностите на Министерството за финансии на Соединетите Американски Држави и посебно на овој потсекретар. Во тој дел ќе следуваат заеднички активности кои што ги имаме. Во делот на борбата против корупцијата и владеењето на правото, тука морам да потсетам на поделените надлежности. Тоа е дека владата треба во рамки на своите надлежности да овозможи независно функционирање на судството и на обвинителството во државата. И ние тоа го правиме. Јас апсолутно ги поттикнувам сите кои што се соочиле со одредени криминални, коруптивни пракси, веднаш да ги пријават кај сите надлежни институции кои што се задолжени за тоа.